Мандаторот за составување влада и лидер на СДСМ Зоран Заев вечер во Брисел ќе учествува на работна вечера што ја организира високата претставничка на Европската Унија Федерика Могерини за премиерите на државите од Западен Балкан. Портпаролката на Европската комисија, Маја Коцијанчиќ, вчера за МИА изјави дека Заев е поканет да ја претставува Македонија на неформалната вечера на премиерите на шест балкански држави со Могерини во Брисел. Во однос на тоа кој ќе учествува од БР Македонија на оваа вечера, потврдуваме дека Зоран Заев доаѓа како определен за премиер, рече Коцијанчиќ во изјава за дописникот на МИА. Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев и мандатар за состав на владата доби лична покана од еврокомесарот Могерини за присуство на утрешната средба, која што најпрво ќе опфаќа билатерална средба помеѓу претседателот Заев и еврокомесарот Могерини и потоа заедничката вечера со премиерите од регионот. На денешната средба во Брисел ќе присуствуваат и премиерите на Србија Александар Вучиќ, на Црна Гора Душко Марковиќ, Еди Рама на Албанија, Иса Мустафа на Косово и Денис Звиздиќ од Босна и Херцеговина. Зоран Заев ќе претставува Република Македонија на утрешната неформална вечера што ќе се одржи во зградата на Европската Унија во Брисел. Иако од кабинетот на високата претставничка на Европската Унија претходно соопштија дека поканите се испратени до актуелните премиери, сепак во случајов со Зоран Заев и Македонија, Могерини одлучила да направи отстапка и сѐ уште неизбран на функцијата македонски премиер, сепак да го покани него и да го претстави пред останатите лидери од Западен Балкан.